Петре Шилегов од СДСМ денеска покажа документи од владата кои што потврдуваат дека, како што рече дуото Груевски и Тодоров, лажат во врска со набавката на медицинска опрема и изградбата на објекти во здравството и дека нивниот интерес за здравството и здравјето на граѓаните е лажен и лицемерен. Наспроти нивните ветувања за наводни инвестиции во објекти и опрема во здравството во висина од 33 милиони евра, еве што всушност се случува. За побарана медицинска опрема на кардиологија, Министерството за финансии одговара да не се превземат активности кои создаваат нови обврски во буџетот на Република Македонија. За рентген служба во Кривогаштани, истиот одговор. Да не се превземаат активности кои создаваат нови буџетски обврски во буџетот на Република Македонија. Шилегов на денешната пресконференција ги прикажа и документите кои се однесуваат на Центарот за хронични рани во Геронтолошкиот завод 13 ноември во Скопје, Општата болница во Струмица, амбуланта во Секирарци, пункт за итна помош во Идризово, здравствен дом во Валандово. Тој истакна дека Груевски и Тодоров не можат да ги лажат повеќе граѓаните, дека на 11 декември доаѓа одговорна влада на која што еден од врвните приоритети ќе и биде здравјето на граѓаните на Република Македонија.